Темелите на Бихачка се цврсти. Темелите на Бихачка се поставени уште 1991 година како на партија која што е државотворна, која што ја изгради и унапреди независноста, демократичноста, отвореноста, транспарентноста на ова наша убава Македонија. Темелите на Социјалдемократскиот сојуз се поставени уште од времето на Киро Глигоров, преку Бранко Црвенковски, Зоран Заев, Радмила Шекеринска, Димитар Ковачевски до Венко Филипчи, и воопшто не треба таков ефтин медиокритет како што е ликот и делото на Максим Димитриевски, еден обичен, бесрамен предавник на сопственото партиско семејство, да користи таков вокабулар и такви термини во однос на својата поранешна матична партија. Она што е еклатантно видливо во самата негова прес-конференција е страв и очај. Секој психолог, доколку го анализира физикусот и самата динамика на говорот на Максим Димитриевски, ќе дојде до констатација дека станува збор за бледо соопштение, наменето единствено кон сопствените малку подржувачи што му остануваат од ден во ден, таа бројка е се помала. И она што СДСМ го отвори во изминатите 2 дена, ќе продолжи во наредниот временски период, е она што го зборувавме долг низ на години, односно уште и во периодот кога Максим можеби беше и дел од Социјалдемократскиот сојуз, особено од таа 2021 година кога го напушти Социјалдемократскиот сојуз и со поддршка на ВМРО ДПМН, а сега и во коалиција на централно и на локално ниво стана коалиција. Максим Димитриевски го прави криминалот by the book. Ова што се случува во моментот на седниците на Советот на општина Куманово е еклатантен, типичен, опиплив пример по книга, каде што се надевам во наредниот временски период и правната наука ќе го изучува како не треба еден градоначалник, особено градоначалник на најголема општина во Република Македонија, да се однесува со злоупотреба на службената положба, со злоупотреба на тргување со влијание, и навистина е чудно што доколку нема да реагираат сите официјални наши институции, како што е Јавното обвинителство, Државната комисија за спрачување на комисија и сите останати, па дури